Овој портал на електронски услуги навистина е подеднакво вреден, особено за нашето министерство кое што испорачува голем број на услуги кон граѓаните, како во областа на социјалната и детската заштита, така и во областа на трудовото право и пензиското и инвалидското осигурување. И навистина сметаме дека е многу битно и значајно пред се за граѓаните и за нашите корисници, тоа што ако вообичаено требало минимум два пати одење во институција и чекање од неколку дена за да се оствари некоја услуга или да се добие некоја потврда, дека сега корисниците и корисничките ќе можат да го направат тоа од својот дом и ќе се избегнат, нели, сите оние редици, сите оние бирократски процедури и чекање на шалтери. Секоја институција, без никаков напор, може лесно да се организира и сите услуги да почне да ги нуди електронски, нормално со наша помош, како што тоа еве го правиме на еден многу конкретен пример со градинките. Градинките се конкретен пример на институции кои што немаат ниту доволно човечки ресурси, ниту IT ресурси за да развиваат електронски услуги, но еве ќе почнат да нудат упис на дете во градинка да се врши електронски.